Несомнено фактот е дека секако дека личностите кои што се да кажеме жртви на булингот добиваат големи потешкоти, како во своето однесување, така и во фазата на стресот, дури да дојде и до појава, до промени во психијатриското, односно психолошкото здравје на таа личност. Можам да кажам деструктивните расстройства, можам да ги спомнам и перверзните расстройства, па дури и појава на оние несакани последици кои што можат да предизвикат и многу поголеми проблеми, како што е појава на одредени стравови, појава на шизофренија и така натаму и така натаму. Затоа зашто знаеме дека тој страв е еден вид на тригер кој што може да предизвика тие огромните и големите промени кои овие личности.